Може и кажете, кажете. Да ни е честит 3 ноември, денот на ослободувањето на град Прилеп. На 3 ноември 1944 година, градот херој, градот првоборец, градот кој прв станал против бугарскиот фашистички окупатор, Прилеп е ослободен. Денес, кога Прилеп е гордост, кога Прилеп е град за респект, кога Прилеп се градеше и изгради, да не дозволиме да биди понижуван ниту Прилеп, ниту Прилепчани. Да продолжиме да го градиме, да биди поубав, економски попросперитетен и моќен. Затоа на новите власти, на сегашната власт, му порачувам подхитно да се откажат од промената на македонската историја, од промената на прилепската историја, на која посебно сме горди. На сите добитници на третоноемвриските награди, воедно да му ја честитам наградата, да му посакам многу здравје и успех во понатамошната работа. На сите граѓани на Прилеп, уште еднаш му го честитаме 3 ноември, денот на ослободувањето.